Честопати во Македонија кога некој сака да повика на потребата од меѓусебно разбирање и меѓусебна почит, кога се испраќаат апели за тоа како да се следи позитивен пример, за да се смират некои тензии, тогаш се посочува нови крај. Тоа е само уште еден факт кој ја покажува стабилноста на оваа приказна, а и ние на вистинското место. Кога со одебарчани ќе решите да зборувате за меѓуверска почит, прво на што ќе ве предупредате дека нивниот пример не е приказна што се раскажува. Туку живот што реално се живее. Инсистираат на акцентот дека тоа е нешто што ги прави единствени. Дебар е град во кој според статистиката околу 95% од населението се декларираат како муслимани. Нешто помалку од 5% како православни христијани. Останатите дел католици, дел кои не искажале каква било верска определба. За корените за меѓуверската почит во Дебар, зборуваме со овдешниот муфтија Рамазан Хаса, со кого заедно ќе одиме кај православните христијани за Божик оваа година. Добар ден, како сте? Добар ден, добро дојдовте. Добро, вие како сте? Добро, најдовме ве сакаме да видиме ваши денешни гости, да разговараме на темата за меѓуверскиот соживот овде во Дебар. Сега да прашам, од каде таа традиција и од колку време ја нагувате? Вала многу на ваша посета, само овие е стара традиција, само ние продолжиме тоа традиција што остане нашите старите луѓе за оваа работа. Го пратите она што вашите прадедовци веќе го почнале? Да, и мислега да оставаме на другите и се да продолжи овие. И да го го пренесете на идните генерации? Сигурно, сигурно за тоа. Знаете ли нешто за христијанските празници? Во секој празник е улогата да ги мислим имат меѓусобно се гледа луѓето, да се вијат меѓусобно, да се поздравуваат меѓусобно, да го помогнат меѓусобно, да види што имат потреба меѓу друг. Тоа е улога на празникот на верските. Јас сакам денеска да видам ваш гостин и заедно со вас да заминеме кај православните христијани за овој годинешен Божик, да поразговараме повеќе на оваа тема, а потоа и овде да се вратиме повторно назад и исто така да разговараме на оваа тема. Дали сте расположени? Фала многу за вашите сеќавања и ја ги прифатим таа, само уверен, кај не е ново, кај нам е, ми е стално секој празник, секој момент кога ние сакаме, ќе пиеме кафе, ќе сееме, ќе сите тоа. Па затоа и дојдовме ние. И ја ќе прифатам. Ви благодарам многу, тогаш одиме заедно. Кога станува збор за столбовите на кои стои меѓуверската почит во Дебар, се раскажуваат неколку факти. Едниот дека ниту еден верски објект не е оштетен ниту од муслимани, ниту од христијани. Во статистиката што дебарчани ја посочуваат, е забележено дека од 1913 година нема убиство на верска или етничка основа. Третиот значаен аспект лежи во старата дебарска традиција, еснафот да го сочинуваат и муслиманин и христијанин. Добре, сте добри. Добре, муфтија, како сте добри? Овие како сте? Па добре бе. Денеска бе расположени за гости. Ние денеска дојдовме на оној традиционален меѓусебно посетување што го правите за големите празници меѓу христијаните и
муслиманите. Какво е чувството да се биде домакин на припадници на од друга различна верска припадност? Пре за нас тој вече секој не вие. Не е нешто возбудливо или нешто ексклузивно, тога тоа е за нас секој не се срекаваме и овде, и во Дебар, и во град, и во муфтиство, така да често се дружиме, но посебно не е радост кога имаме вака поголем празник, како што се Божик и Великден, да се видиме на овие места. Ги знаете обичаите, традициите на муслиманите? Како не, ги знам сите изрази, тие обичаи, може би рапски да го ладам како муфтијата, но ги знам сите изрази, да. А знаете како, што ги послужувате, што, например, денеска ќе може, како иде процедурата? Па кај нас е традиционно, прво се дава чаша вода, кафенце, локумче, а потоа, нели, благо, забелија се секако дека јајце, но денеска е Божик, ќе има само кафе, локум, благо. И водичка се разбира. И денеска сакам да поразговараме малце повеќе и на темата со живот, меѓутоа ќе го направиме на кога ќе седнеме на во една попријатна атмосфера. Нема проблем. Повелете и ќе одиме во гостинска да соба. Благодарам. Каде е традицијата за вака меѓусебна почит која што се негува овде во Дебар? Овој манастир кој што се наоѓаме сега, манастирот Свети Ѓорги Победносец во селото Райчица во непосредна близина на Дебар, е осветен во 2001 година. И што самиот почеток, претходникот на муфтијата Рамазан Хаса, Ефенди Ружди Хаджи Лјата, сегашниот градоначалник на Дебар, започнаме да се дружиме на поголемите верски празници. Но тоа прераснаме на традиција, се гледаме и почесто. Особено затоа што после 2001 година имаше така наречени светодавни групи на граѓани, кај што нели зборуваме за интеграцијата на полицијата, обшеството, зголемањето на мишемната доерба, кој што во Дебар не беше толку потребно и необходно како во други делови од Македонија, бидејќи самите дебрани си сте интегрирани доволно едни со други. Си ги познаваат традициите, староседелци се. Ја веќе на оваа професија сам од 6-9-та, као верски службеник. И од тие што памам дека стало ти има соработка со православните свесеници. Тоа е годно ми ги имаме старото. Не, ново ми ови го имаме од време и сега ние само го продолжиме тоа. Сега ќе ќе према време, што треба, што тогаш ми ќе ќе према. Иначе овие го имам традиција, вековни традиција. И сега морам и да продолжим тоа. Бигорското братство е возобновено пред околу 22 години. Начело со игуменот наш, Архиерей Мадрид Партени, се разбира со благослов на митрополитот Тимотеј. Но тоа, тие 22 години, се само 2% од 1000 годишнината традиција постојање на Бигорскиот манастир. Бидејќи пак Бигорскиот манастир е основан од монах Јован Дебарски во 2020 година, во време која сите сме биле на иста страна, која не мало поделби религиски во оваа држава, и со тоа имаме на голема одговорност и на задача да продолжиме таа традиција на меѓусебна близина на локалното население. Дали младите го прифаќаат тој ваш тип на верски соживот? Сигурно ќе прифаќат. Зашто мислам добра идеја, ми е упазнав добро пат и тоа мора тие да прифаќат. Сака не сака мора да прифаќат, зашто е добро, мислам добра идеја и добра работа што ние се работа со другите без разлика кој како што е, што рече Господин, ми е стало изедна соседен со другиот. Колку пати често се среќавате вие двајца или било кој други? Абе ние двајца и со истиот и другиот со Мики, ние кога има пати, кога сакам, тога па се сеќам. Ако сакам, утре. Кога ние сакам да... Осим овие, мислим во традиционалните се знаат. А се среќавате по потреба или така? Имате потреба да испиете кафе, сакате да се видите? Не би сакам да пиеме кафе. Сакам една благо да ја, и го викам на телефонот правим, и сакам да ја каде да посета, бурам, и тоа вече да ја на тебе, бурам, тоа се. И се ќе пием и кафе и ќе доручам, било што. Се разбира дека со тогашниот муфтија Ружди Лјата и со сегашниот Рамазан Хаса, доволно добро ги знаеме догмите на нашите религии.
знаеме докаде, нели, имаме нешто за кое што може да зборуваме и знаеме во што ние се делиме. Значи, нашата дружба завршува во црквата и во џамија, така што тој се обава својата молитва, нели, намазот или ние нашата или другија. Значи, ги знаеме разликите, но тие разлики нас не би сакали да не поделат, зборуваме како луѓе. Значи, ние, како луѓе, се дружиме секојдневно, не зборуваме за она што е догмата и разликата во религијата, туку зборуваме за она што би требало да бидеме на иста страна. Значи, човек има некоја мака, собрече кај него или кај нас, ние заедно му помагаме. Има некој проблем во дебар, ние сме тука да помогнеме. Социални прашања, проблемот на младите со алкохол, со дрога, значи тоа е она што ние стенуваме и можеме да го зборуваме. Отец, спомнав дека знаете да разговарате на теми кои што ги оптеретуваат младите. Можете да издвоите примери кога и зашто, например, дали христијани некогаш се обратиле кај вас за помош, исто или муслимани дали кај вас дошле да побараат било помош, што ги советувате, како разговарат? Има така случај. И во време кога беше бившиот муфтија, имаше така случај. Секој проблем што ќе имаше кај ними, не примите дојше кај нами, ние ќе бараме совет од нимите. Така се решат проблемите. Кај нам немаше разлика кој, ви реков мало прие. Ние како институција, во сите институции имаме врата отворена. И со сите без разлика кој е како што е, а укажа ми е веска или празна, тука е веќе. Препознатливоста на Биорски маатер, значи освен тоа што има таа 1000-годишна традиција, во овие 22 години на монашки живот и монашко обстојување, значи луѓето препознаа едни искрени луѓе кои што живеат во манастирот, едни чести монаси кои што се молат на Бога, но не забораваат на своите ближни, ниту пак на своите комши. Знаете, во Биорски манастир, например, имаме штетените кои што се речат од разни зависности. Има дрога, муслимани алко, меѓу нив? Има муслимани, има и албанци, има македонци, има и турци. Не многу, бидејќи сепак нашето лечење се одвива преку црквата, преку богослужбите, така да што секој не може да го прифати тоа, но оној кој што се пријавил, а ги имаме во моментов двајца, во моментов, кој што се пријавил и изрази желба дека ќе ги посетува богослужбите во црквата, ќе разговара духовно со нашиот старец отец Партени, сме ги примили. И имаме успех и во тие сегменти. Зашто најчесто разговарате кога ќе седнете на кафе? Ние сигурно ќе разговарам за тие времени проблеми што имат. Збориме општински проблеми, такви, таков тип на проблеми? Ние повеќе се бавам, ја лично се бавам со моите проблеми, верски проблеми, за тие другите бави ситуацијата како што, затоа. Луѓето повеќе бараат помош која се омага, отколку што се во радост. Еден руски писател кажал, срекните семејства изгледаат исти, но во тагата секој е различен. Значи, кога некој има нели, радост, среќа, ние сме тука да збогатиме таа радост и среќа. Но кога некој во мака, се разбира, секој мака е специфична. Ние, како Биорски манастир, имавме голема мака. 2009 година изгоре манастирот. Тоа сега да ја прашам, имавте помош од муслиманите? Па се разбира дека тие се нашите први комши. Значи, како што кажаме, ние, како луѓе, како личности, дадени од Бога, по Негов лик и подобие, по образ и подобие Божјо, со слободна волја да решаваме во што ќе веруваме, како ќе веруваме. Значи, ние како религиозни личности сме дојде да го учиме секој човек што учи исламот, што учи православието. Но слободната волја, според љубовта што ја дал нашиот Творец, е таа што луѓето му остава да избеат во што ќе веруваат или нема да веруваат. Така да кога беше пожар, први пристапија околните села, уште утрото во 5 часот, додека ке 7-8 часа веќе пристигна тогашниот градоначалник на Дебар, тогашниот муфтија на Дебар, членови на муфтиството, кои што помогна физички во гаснајето на пожарот, а потоа истина поддршка, поширока поддршка во повеќе сегменти. Отец го спомна случката, немилата случка што се случи со Бигорскиот манастир. Јас сакам да ја прашам, вие предходно кога зборувавме, го напомнавте тој случај за помош. Кога се разбудивте тоа утро, може да се приседите на тој настан, имаше некаква двоумење дали треба да се помогне кога слушнавте веста или како реагиравте? И чим слушаме и одново реагирам, тој рекат, мора да одеме таму да помогнем. Мора да одеме. Зашто тоа е нашето безразлика кој е, тоа е верски објект и ние сме верски свешеници. Затоа е стало и сега, например,
има еден случај овде што кај православите со смртни случај. Тие се јават, некој ја верите, извини, че муфти, ја имам смртни случај во Скопје и сагам да носам дебра. Ја одно ќе му пуштам кола. Зашто ние имаме погребал на погребалната кола на бутиството, има ностоп на спорија на свештениците. Има нашите погребална кола и тоа е, мислим, по лесенца по све. Автомобилот од муфтиството го користите за... Православните во Дебар што живеат во Скопје, сака да се погребат во Дебар, ме слободно расположен, кога сака свештеник му се јава, господин муфтија, ни треба во зелото, тоа му е на располагање. И од куќа до гробиште, и тоа му велам за вами, нема треба ништо, гратис ќе бидат со здраве. Муфтијата Рамазан го бавди свештеникот Темел, кој што беше едно време свештеник во Дебар, тој ми ма кажувано кога комшиите до црквата, знаете во црквата та петка во Дебар, одма до црквата има кујка на свештеникот, направена за потребите, пошто обично свештеници дојдат од страна. Сега е многу редок случај да имаме свештеник од Дебар, а во нивна близина се запалила кујка и две девојчини изгореле. А во Дебар кога има смртен случај отвораат така начин конак, каде што примаат гости со жуство, и кујката на свештеникот станала конак, значи станала како дом за луѓето да го... Чекайте, тоа без разлика на верската припадност? Чеве, ви кажам, во кујката на свештеникот правеле конак, таму изразува сочувство албанците, значи муслиманите. Значи тоа во Дебар човечка далина не гледа. Значи оно што ви кажам, ние знаеме која е нашата разлика во учењето, но кога станува збор за човечкиот фактор, кога треба да помоиш во мака, хубаноста, солидарноста тука. Што е специфично за овој тип на соживот овде во Дебар? Во Дебар, од време и сега се продолжува тоа традицијата, мислим, кога е, мислим, соживото што е, еден со други се помагат и во сиромаштија, и имаме и нашите празници, кога имаме нашите празници, посебно што има тоа е жртва Курбан што колимо, ми е обрзо секој на комшијата да му дам на делот курбанот. Ќе помогат кога немат потреба. За све што има треба, ми е еден према другите тоа. Делите се со... Све. Делиме све што мислим, што има потреба и ми е тука сме за тоа. Овој тип на верски соживот веројатно е нешто повеќе од она што е... го има перцепцијата на граѓаните за верски соживот. Вие овде зборувате за некој тип над верски соживот. Па тега се и верските и мислиме и традиционални живот. Овде има и верски и традиционални живот, ми имаме. Јас би се доврдал на муфтијата, би кажал нешто повеќе. Значи, албанците имале и има традиција да имаат кумови православни. Има така наречен обичај на земјајне костови, като е мере флюка, и кога викаат православен да биде кум. Така да и ден, да јас кажува тој, тој мене ми е кум. Значи, кога дават име, кога имаат тие, значи, значи, тесно се поврзани, значи, македонците и муслиманите, во Дебар се православните муслиманите, пошто македонци имаме и муслимани во градот во Дебар. И на свади се кануват, на умрече се кануват, кога има смртен случај, кај тие сега, тие мало, толку се овие, ама кога да видиш, погреба мисли дека имат неколку или 100, или 200, или 500 куќи православните. Сидат се учесат на погребот и православните и муслиманите ханимите. Тоа позитивна енергија се шири. Значи, не само во Дебар, кај што веќе извам еден пример. Млад джакон од Бугарија, напад за рајчите, застанува во Дебар. И некако се стручава како да влезе во продавница, дали со расто, со капа, дали да го извади тоа, но се погрешува да влезе вака како што е. И е пријатно изнејанен кој влегува продавачката, веднеш преподнува православен свештеник. И ако муслиманка. И мајки доеба во монасите кои што се обликуват исто така, таа него му дава огромен попуст и му излега во пресет за се, зашто тој е пријатно изнајатен. Значи тоа е, како што кажав на влезо, тоа е секој не ве во Дебар, значи сестрите или брекјата воопшто не се двоума дали носат пари со себе или можат да платат целата сума. Значи те влегуват во продавница, му кажуват на продавачот што им треба и тоа да му го дава. И те знаат дека манастирот тоа ќе го плати, денес утризате, дека тоа никош нема да му биде оставено како долг. Или излегуваме понатаму од тоа, значи, рајчите гравитира кон Дебар. Исто и Бигорски е близко до Дебар, како е митрополија, како муфтиство е под Дебар. Но, иако сме во општина Маврово, ростуше некои административни прашања се решавате во Гостивар. Пример, регистрирање кола, ваденична карта и така натаму.
е во Гостивар. Значи во Гостивар огромен број на луѓе не препознаваат. Значи јас и лично имав пример, легувам во продавница кај албанци, кои што не ги знам, прв пат ги гледам, се разбира, без двоумение во било управлението, венеш даваат попуст за верски заедници, но... Тоа за верски заедници? За свештајати, за оджи, да. Значи, но оно што мене природно ми знаја, што жената му се обрати на мажот, вика, дојда од нашиот манастир. Ага манастир и тоне. Значи, вика, нашиот манастир. Значи, зборувате албански? Па... Го владеам, не многу добро, така што... Научивте од муфтијата или не? Па, учам во сите. Меѓутоа, во Дебар има таква култура, што јас ако зборувам на албански, тие веднаш ми одговарат на македонски. Ние сега ќе го продолжиме разговорот, ќе заминеме во муфтиството во Дебар, каде муфтијата ќе не биде исто така домакин, и ќе го продолжиме разговорот на оваа тема. И се надевам дека ќе одговорим уште многу прашања за овој специфичен тип на соживот кој што се негува овде во Дебар, и како тој тип на верски соживот да се преслика во останатите средини во Македонија, за тоа што заслужува и внимание и почит. Историјата на Дебарскиот крај запишала многу настани кои денес се прераскажуваат на новите генерации. Во нив се испреплетени историски судбини и на муслиманите, и на христијаните, и на македонците, и на албанците, и на турците. Таква е и она кога во историјата муслиманите им ја давале својот облика на христијаните за да ги спасат од прогон. Што е тоа што е специфично во Дебар? Што е оно што го прави со животот толку долго? Тоа со години е тој момент. Е, 70 години, 80 тоа се збори сети. Стално е тој момент. Ја учев гимназија едно време горе. Ја. А во живот сме имале стално тишо вика со живот. Односно на човекот зависи. До се шуќувај сме и отца да ви тува. Сакам да видам уба и отца. Дали ви е важно, дали е некој од иста вероисповед со вас за да му помогне? Па никој тоа не го гледа кај не сме. Ние си бориме како што треба, добро. Ја ве за мене ти кажува ја. Не. Ја имам другари мој вакас, од друга нација, ама живееме бетер од браќа. Секој си гледа што е ли за себе, немаме мржња меѓу луѓево. Кај младите мислам дека уште и повеќе се практикува тоа, мислам да нема делење. Значи повеќе се дружат, не гледаат кој каков јазик зборува. Не се делуваат, например, кога седнуваат, кафичите не се поделени воопшто, како што ги има во повеќето градови. Задолжително е за секој гостин со благо го пречекувате? Да. Тоа е наша традицијата и сега морате да чекам. Како е чувството да се биде домакин на припадник гостин од друга верска припадност? Таш ме спарите тволи шипчет ма мирте шпре. Еде екип е јујшу, ме фалендирува пратене. Га се дибра, кај ни традит шум вечаре, сила препучен еде национале еде петаре. На кој препучен да дија, а тера сме вртет, јапи ни шеј тијетер, јапи ни бугури тијетер, јапи да ме стан дичка, шо мамира тес е тргој ни реалитет пр Дибран. Традита Дибране, че га чен, баш пуниви петар, баш кетеса петаре, аште вјетер. Уне, га се јам, мини мош, джаште тре вјет, por kam dëgjuar edhe para 50 vjetëve që me vërtet kam pas një bashkëjetës fetare, po edhe kombëtare në mes përkatësive të muslimanëve edhe të ortodokse. Pra kjo është që është ka qenë nga se në Dibër nuk ka pas dallime as pak, po është një fenomen tjetër që të gjithë gati mund të thonë 89% e Maqedonë ka ndihë Shqipë. Edhe kërkush nuk mund të daloj qka jam. Kam forë Shqipë, jam brosu Shqip, por bide gjitha dhe me thanë ka pas një unitet edhe fetar, edhe komtar në mes ti përkatsive, pa më dhe tim, ona fetare po ona komtare. За Дебар е дури невообичаја неколку дена да не се појави монах на улица. Значи, прашуваат каде сте, што ве нема. Значи, ние сме веќе делот секој невието. Како што кажав, тоа е
традиција или да годишта на манастир, кој што ние предсуваме како духовни наследници на, на манастите од манастирот. Еден човек, ако е искрен, ако е честен, ако е верен, значи ако нема злоба во срцето, тој, ако го почитува муфтијата, треба да почитува и мене. И обратно, ако вие ме почитувате мене, треба да почитувате него. Најнапред за едно што е човечкото во, значи ние сите сме творенија Божји. Ја шум интересант за сен дивр, кога на шум вет, ја фригу, кога на тоа се дивра што вен, мегер, дивра кани поп, мандрише, персоналитет, кога на дивра тоа че кога на ниен дивр, е да мага тоа кам да шире да ниеш кен дивр. Се дивра ка традит пор миг притје, че ти ти пред мусафира че вин дивр. Пада ју пра, тоа е ти теми се ардур, е да не е кин публиким че допресим. Ме амбалсира, че еде фијати кеми да те амбля, да те мира. Спомнавме преска која зборувавме. Имате пријатели кои што се христијани од други градови, спомнавате дека посетувате, сте посетували други градови во Македонија, сте шетали. Има ли сличен ваков пример на соживот во, во другите делови Македонија? Умпрвете, Мачин Линдоре е комес шум. Коме е топ до бетон. Радовиш, Виниц, Беров, Струмиц, Джевджели, Кавадарс, че кам пас по нај. Е ме вртет, ме кам брит Шумир. Еде, да джит, ме, кам шкуме имен хоќ, имам, вески службеник, Јосип Избер. И кам преседочи имам хоќ, еде ме кам брит Шумир, еде ну кам бодалим, аз ние пратине, понаш пите, професионим, а пачка имам кетер. Отец? Значи, муфтијата, како што каже, има пријатели православни во повеќе град од Источна Македонија, бидејќи во Дебар, научиле еден многу битен момент, дека не да живееме едни покрај други, туку едни со други. Ако не си помагаме, ако не соработуваме, ако не живееме заедно, ако се гледаме од другата страна на улицата, ако не се разбираме, да можеме да просперираме. Сега да прашам, каква е улогата на политиката во целиот овој ваш соживот? Страбувате дека може да негативно некако да влијат оние политички турбуленции што се во државата или стоите на страна од, од тие случувања? Но ке ми е пријатине че шум инкуадроми на тоа, га се валем политиканве, ма ми лета зиден вет, лети регулен вета пун, не е што мамир, а што мамир, че не ти шовим пуне тона, еде политикан, а ми ти шовим пуне вета. Кучи кучи да ме пржи сине вет, сега ќе ја пороси тетер, преј да договори тон, маме се го тоа че жда ни нешто бари, чобан и бахти се вет, еде кабел си брате, пра не, уне, а том, си оди светар, баше, еде колега, не ке ми пржи си пр туфен тон, не ке ми пржи си пр njezit тон. Па анен че не да тоа да ке ми пржи а јо анш това, кур да джит и прозим, професионат, а да е знадел, да ме тон, па резултат. Прашањето ми беше дали политиката може да влие негативно на на политиката, на да, може да да биде и позитивна и негативна. Во кој смисол? Значи, ако политичарите сакаат да пренасочат вниманието на јавноста кон некои други точки, може да направат некој меѓуверски конфликт за народот да се расправа са кој е прав, кој е крив, кој има право, кој нема право, која вера е посилна, појака, поисправна. За да можат тие да го политички да го решат прашањето. Значи тука е негативно и апелираме да нема такво нешто. Значи ако има да се гради црква или џаме или крст, тоа да го решиме ние, а не да се реши тоа политички. А пак политиката може да делува и позитивно. Ако ги афирмира црквите и џамиите, ако го афирмира нашето еве учење. Мо, нуку ми да сон чапардија, да ќе кале да бам претисин вет. Мон да бам да кри облигин тип се ком ти облигин. Ком ни облигин. Морал еден материјал. Облигим морал е ком се јам бету че да кри си муфти. Ком дам бетим пун Рамазан аса, јам муфти да кри пун. Ко се оно материјал брате, ја мор па ком рогне, тоа ком ти облигим е че ком пр детир че ти кри, ти то облигим еден оно морал, еден материјал. Садот пун. Како што кажа муфтија, да ние имаме таа морална обврска да, да помагаме. Дали како да се подудиме како посредници, дали доброволно нека да решим проблема, дали заедно, ако треба материјално, морално. Значи, дали го откриете
рецептот за овој тип на верски соживот и може ли да кажете како тоа може да се пренесе во останатите градови во Македонија? Рецептот е многу прост, многу оставен и многу краток. Значи, прво, треба човек да се знае својата вера, да се почитува, да се практикува. А потоа не е обтоварен од тоа знаење, да го почитува човекот што е до него. Значи човекот, значи како човек, да го почитува секако. И после тоа е многу битно луѓето да се запознават едни со други. Значи ако вие не го знаете комшијата, вие може само да имате предрасуди за него и предпоставки. Или може би да слушате од некого нешто за него, што вие никогаш не можете да го проверите. Кога ние ќе се запознаеме едни со други, како што ние се запознаваме, многу ќе биде поедноставно и поедноставно. Тоа е рецептот. Муфтија, што мислиш ти? Мислиш дека... Сега, ја исто мислам како рече и Педомиот, сега тоа е лесна работа, да сакат еден со други и да го сакат на други како што сакат себе, тоа е најлесна работа и успеат. И мислиш дека тоа тоа... Мислите дека овој тип на соживот може да се преслика во другите градови? Може, врек како сега. Така може човек да го сакат други како што сакат себе, да почти друг како почти себе и тогаш ќе успеат како не сам, не само што може, тук и мора. Бидејќи треба да видиме на иста страна, не од другата страна на улицата. За соживотот во Дебар голема улога имаат дебарчаните кои биле високи верски функционери во Тирана. Тие практично се и носители кај албанците на меѓуверската почит. Денеска велат дека дебарчани им ја должат почитта на христијаните, бидејќи во 1936 година, кога починал поглаварот на исламската верска заедница во Тирана, кој пак бил дебарченец, Хаџи Веби Дибра, 7 дена во Албанија секое утро биеле црковните камбани во негова почит. Тоа е единствен таков случај забележен во Европа. Дебар е лекција за меѓуверски соживот, што би рекле напишана како по книга. Таа лекција лесно може да се научи ако се следи примерот на тоа што се заеднички човечки вредности. Тоа што дебарчани ги става на иста страна е што различноста ја сватиле како награда за животот. Да учиме од овие луѓе, така ќе бидеме на иста страна. До скоро, видување!